Божји благослов, почитувани слушатели. Војник. Ова е добро позната слика војник. Добро погледнете во писмата на апостол Павле до Тимотеј, каде што на многу јасен начин го советува на Тимотеј како да војува сообразно според Божјата волја со труд да се постигне целта. Тој му пишува велејќи: бори се во добрата борба на верата, зграби го вечниот живот за кој си повикан и за кого си дал добра исповед пред многу сведоци. Потоа тој го советува велејќи: поднесувај ги со мене страдањата како добар војник на Исус Христос. Никој кој е во воена служба не се заплетува во работите на овој живот, за да му угоди на оној кој го повикал во војската. 2 Тимотеј, 2 глава, 3 и 4 стих. Но, против кого војуваме? Библијата нагласува дека нашата борба не е против луѓето, туку против поднебесните сили на злото. Тој е ѓаволот. Тој е жива личност, непријател на се што е добро и благословено. Апостол Павле вели: за неверните на кои Богот на овој свет, Богот се мисли на сатаната, им го заслепил разумот на луѓето, за да не ги осветли светлината на Евангелието за славата на Христос, кој е Божји лик. Ова стои запишано во 2 Коринтијаните 4 глава 4 стих. Потоа Павле на црквата во Ефес и вели: вие во кој живеевте некогаш според векот на овој свет, според кнезот на воздушните сили, тој кнез е пак сатаната, ѓаволот, духот кој дејствува сега меѓу синовите на непокорноста. Писмо до Ефесјаните, 2 глава, 2 стих. Исус Христос директно им рече на јудејците велејќи: вие потекнувате од вашиот татко, ѓаволот, и сакате да ги исполнувате желбите на вашиот татко. Тој беше човек убиец од почеток и не остана во вистината, зашто нема вистина во него. Кога зборува лага, зборува од своето, зашто е лажец и татко на лагата. Евангелие според Јован, 8 глава, 44 стих. Тој, ѓаволот, е духовно суштество, но расипано, лукаво и неискажливо сурово кон Божите созданија. Има многу настани во Библијата кои се поврзани со деструктивната моќ на ѓаволот, но да се потсетиме само на неколку примери на уништување. Во рајот, кога ја наведе Ева на грев и ја донесе смртта. Потоа Јов, Јуда, кој го наведе да си го одземе животот со бесење, откако влезе во него, и не помалку многуте непријатности што ги доживеа апостол Павле, кои беа директно дело на ѓаволот. Што напаѓа тој и како? Прво, физички. Апостол Павле пишува: и за да не се возвишам, поради прекумерните откровенија, даден ми е трн во телото, сатанин ангел, за да ме удира, за да не се возвишам. 2 Коринтијаните, 12 глава, 7 стих. Потоа Исус Христос вели: а оваа Аврамова ќерка, која сатаната ја врзал веќе 18 години, не требаше ли да биде одврзана од оваа врска во саботен ден? Евангелие според Лука, 13 глава, 16 стих. Значи тој напаѓа физички, како второ, ментално. За неверните, на кои Богот на овој свет им го заслепил разумот, значи делува, дејствува врз разумот. Зошто? За да не ги осветли светлината на Евангелието за славата на Христос кој е Божји лик. 2 Коринтијаните, 4 глава, 4 стих. Потоа апостол Павле им пишува: но се плашам, како што змијата ја измами Ева со своето лукавство, така и вашите мисли да не се одвратат од простодушноста и од чистата верност во Христос.
2 Коринтјаните 11 глава 3 стих. Значи тој дејствува и ментално врз разумот на човекот. Зошто? За да не поверува во Господ. Духовно. Како трето, духовно. А Петар му рече: Ананија, зошто сатаната го исполни твоето срце да го излажеш Светиот Дух и да задржиш од цената на нивата? Зошто го науми тоа нешто во своето срце? Не ги излага луѓето, туку Бог. Значи, кога сатаната действува на духовен начин, тој ги мами верниците за да можат да се спротивстават на Божите заповеди и на Божиот план. И тој действува лично. Бидете трезвени и бдејте, пишува апостол Петар, зашто вашиот противник, ѓаволот, обиколува како лав што рика, барајќи некого да го проголта. Прво Петрово писмо, 5 глава, 8 стих. Значи, дејствувањето на сатаната, што напаѓа тој и како, е ова: физички, ментално, духовно и лично. Кон што да се стремиме во борбата против лукавата змија или ѓаволот. Не треба да му се даде простор да биде околу нас, туку да се бориме да се повлече од нас. Не смее да ја окупира нашата територија, нашето тело, умот, времето, талентите, имотот. Ние не сме во состојба да го уништиме, но можеме да му се спротивставиме. Еве доказ за тоа. И откако го заврши секој искушение, се мисли на сатаната, ѓаволот отстапи од него, од Исус, за некое време. Евангелие според Лука, 4 глава, 13 стих. Исус беше искушуван во се. Кога беше слаб, кога беше изнемоштен, тој доаѓаше и му ги наметнуваше неговите идеи и цели. Само Бог може да го уништи и да му ја одреди крајната дестинација, согласно тоа што е запишено во Матеј 25 глава 41 стих, велејќи: Тогаш ќе им рече и на оние од левата страна: Одете се од мене, проклети, во вечниот оган, приготвен за ѓаволот и за неговите ангели. Со нашиот понизен став кон Бог во послушност и покорност, можеме да предизвикаме тој да биде принуден да побегне од нас, кој е единствен начин за победа. Јаков пишува: И така, покорете му се на Бог, а противете се на ѓаволот, и тој ќе побегне од вас. Јаков, 4 глава, 7 стих. Тоа е амбиција и постојан стремеж на секој вистински војник да биде избавен од лукавиот, од ѓаволот, за да напредува Божјото царство, да се шири Божјото царство. Затоа Павле го советува Тимотеј да вложи труд во својата проповедничка служба, велејќи: Труди се грижливо, за да се покажеш себе си достоен пред Бог како работник, кој не треба да се срамува, кој правилно го проповеда зборот на вистината. 2 Тимотеј 4 глава 15 стих. Тоа е и нашата молитва: да дојде Твоето царство, да биде Твојата волја, како во небото, така и на земјата. Матеј 6 глава 10 стих. Тоа е постојана тема на Новиот Завет, да му се угоди само на Бог, бидејќи е потчинет војник. Туку, како што Бог не испита да ни го довери Евангелието, така зборуваме: не угодувајќи им на луѓето, туку на Бог кој ги испитува нашите срца, пишува апостол Павле до црквата во Солун, 2 глава 4 стих. Потоа, за да има добар ефект и растење на Божјото царство, сите верници се повикани кон духовен напредок и угодување само на Бог. Затоа пишува Павле: најпосле, браќа, бараме и ве опоменуваме во Господ Исус да изобелувате повеќе во она што го примивте од нас, како треба да живеете и да му угодувате на Бог, како што и успевате во тоа. На таков начин, со угодување на Бог, Енох ја постигна целта на својата вера и затоа беше земен во небото. Бог го зеде. Зашто е напишано:
Преку вера Енох беше пренесен така да не ја види смртта и веќе не се најде зашто Бог го зеде. Зашто пред неговото земање тој доби сведоштво дека му угодил на Бог. Евреите 11 глава 5 стих. Апостол Јован е убеден дека ја врши Божјата волја и ги советува и охрабрува верниците и тие да му угодуваат на Бог, зашто само на тој начин ќе бидат послушни во молитвите. И затоа пишува: и што и да го замолиме, примаме од Него, зашто ги пазиме Неговите заповеди и правиме што е благоугодно пред Него. Прво Јованово писмо, 3 глава, 22 стих. Како да се подготви војникот и со што? Библијата напоменува велејќи да се облече со Божја опрема, зашто Божјата опрема е сигурен заштитник во борбата против ѓаволот. Апостол Павле пишува: најпосле јакнете во Господ и во силата на Неговата моќ. Облечете се во сето Божјо оружје, за да можете да им се спротивставите на измамите на ѓаволот. Зашто нашата борба не е против крвта и телото, туку против началствата, против властите, против светските владетели на темнината на овој век, против духовните сили на злобата во небесните места. Затоа, земете го сето Божјо оружје, за да можете да се браните во лош ден и, откако ќе свршите се, да се одржите. И така, стоите цврсто, препашани со вистината преку бедрата, облечени во оклопот на правдата, обујте ги нозете со ревноста за Евангелието на мирот. При се тоа, земете го и штитот на верата, со кого ќе можете да ги угаснете сите огнени стрели на лукавиот. Земете го и шлемот на спасението и мечот на духот кој е Божјиот збор. Ефесјаните 6 глава, 10 до 17 стих. Павле е уверен дека со таа опрема ќе може да успее во сите борби, затоа победнички рекол: се можам преку Христос кој ми дава сила. Филипјаните 4 глава 13 стих. Во моменти кога се очекува некоја поддршка од некого, тогаш Господ не ги остава своите деца. Павле ова лично го искусил и вели: при мојата прва одбрана никој не беше со мене, туку сите ме оставија, нека не им се засмета тоа. Но Господ застана со мене и ми даде сила, за да се исполни проповедувањето преку мене и да чујат сите народи. И јас се избавив од лавовска уста. Павле, имајќи го на ум повикот што го доби од Господ, до крајот на животот успеа да ги издржи сите борби и да застане како храбар победник над се и над сите. Вели тој: извојував добра борба, го завршив трчањето, ја запазив верата, од сега натаму ми е подготвен венецот на правдата што ќе ми го даде во оној ден Господ, праведниот судија, и не само мене, туку и на сите кои го возлюбија неговото доаѓање. Дали си во војна? Ако не си, не можеш да се вброиш дека си Христов војник, ниту пак може да се каже дека си христијанин. Божи благослов, почитувани слушатели. Амин.